Од утре, 15 јуни, заклучно со 30 септември, белиот леб, сечен и цел, бел шеќер и сончогледово масло за јадење ќе се продаваат со 5 одсто трговска маржа во трговијата на големо и 5 одсто во трговијата на мало. За пченично брашно тип 400 и тип 500, макарони и шпагети од тврда пченица, бел ориз, трајно млеко и јајца се утврдува маржа од 10 одсто во трговијата на големо и трговијата на мало. Ова денеска го најави министерот за економија Крешник Бектеши, кој кажа дека од утре со објавување во Службен весник оваа одлука ќе стапи во сила, а ќе трае до 30 септември годинава. Според одлуката, почнувајќи од утре, откако ќе биде објавена на Службен весник, заклучно со 30 септември ова година, за леб бел, сечен на парчиња или цел, шеќер бел, сончоклетово масло за јадење, се утврдува трговска маржа во висина од 5% во трговија на големо и 5% во трговија на мало. Значи, секогаш зборуваме за трговска маржа. За брашно од пченица и тип 400 и тип 500, макарони и шпагети од тврда пченица, бел ориз и млеко се утврдува маржа од висина од 10% во трговијата на големо и трговијата на мало. Дополнително на тоа, како што додаде, во делот на формирање на цени до крајот на годината нема да се пресметуваат никакви дополнителни оперативни трошоци и нема да се одобруваат ниту рабат, ниту надоместоци на секој трговец на мало кои ги плаќа трговецот на големо или производителот. Веќе, согласно информациите, веќе почнале да се намалуваат одредени цени на производите, откако најавивме дека ќе донесеме ваква одлука. Во случај ако Пазарен инспекторат, другите надлежни институции констатира дека и во други производи, освен овие што ги наведов, има нагло зголемување во делот на цените, ние ќе ја прошириме листата дополнително, речиси и во дневна база, ако е потребно. Значи, се справуваме со една од најголемите економски кризи после Втората светска војна. Држави како САД, речиси 40 години немале ваква инфлација согласно податоците и не е време да се направат истите профити кои биле направени претходно во нормални услови и во воени услови, а секако дека треба да преовладува и моралот и етиката и од трговците и од сите вклучени во делот на трговскиот ланец. Затоа владата, Министерството за економија будно ќе ја следи ситуацијата и во случај и граѓаните ако пријавуваат и ако утврдуваат инспекциите, листата ќе се дополни согласно начинот како се врши трговијата. Бектеши нагласи дека сите мерки што досега биле носени се носат се во соработка со стопанските комори, а оти не е фер кон потрошувачите во текот на 24 часа да има зголемување на цените за 80%, кога нема зголемување на оперативните трошоци, ниту на суровините.